3 март е последниот рок за пријавување на дивоградби за легализација, а надлежните служби од Берово и Виница ги повикуваат граѓаните да достават комплетна документација, но и да го проверат статусот на веќе поднесената документација. Ве информираме дека Законот за постапување со бесправно изградени објекти важи заклучно со 3 март 2026 година, што претставува последна можност за сите граѓани кои имаат поднесено барање за легализација, а чија постапка е во прекин, да ја искористат законската можност за нивно комплетирање и решавање. Се повикуваат сите засегнати лица навремено да се обратат до одделенијата за урбанизам, да се информираат за статусот на своето барање и да ја достават потребната дополнителна документација. Во спротивно, доколку барањата не бидат навремено дополнети, истите ќе бидат одбиени согласно законските одредби. Предупредуваат од општините. Законот за постапување со бесправно изградени објекти, познат и популарен како Закон за легализација, засега огромен број граѓани и компании. Точниот број на дивоградби не се знае, но грубите проценки асоцираат на околу 30.000 дивоградби во источниот регион и над 200.000 на ниво на држава. Во овој број влегуваат дивоградби од по неколку метри квадратни, па се до деловни и стамбени објекти со огромна квадратура.